како е да се работи во вакви брендови кои што постојат стотици години. Јас студирав маркетинг, имав некоја моја замисла како ќе изгледа мојата кариера, замислувајќи се себе си окружена со куп креативци, што е случај денес. Овој пазар тука следува многу млади умови кои што се двигатели на оваа дигитална трансформација на банкарската индустрија. Растен сум во семејство кое беше прилично сиромашно и тоа беше буквално до 15 на години. Ја разбирам фрустрацијата на луѓето кога слушаат луѓе како мене во случајот како да инвестираш пари, а се уште трошоците им се поголеми од примањата. Што правиме ние со финансиите? Поголем дел од парите кои ги заработуваме ги реинвестираме во бизниси, најчесто е тоа нашиот бизнис, околу 50-60% од профитот го враќаме назад во организацијата и во нашите организации. Буџети и флексибилност, ако ги гледаме двете работи, дали би одбрал поголем буџет или поголема флексибилност? Доколку ви се допаѓа што го врти светот, стиснете subscribe и like. Еден од вас ќе добие авионска карта за омилената европска дестинација. Се што треба да направите е да ги напишете тројцата омилени говорници и европската дестинација на која сакате да одите. Ивана, Петар, што го врти светот? Па луѓето и нивните идеи. Потребата на луѓето за напредок и за подобро утре. Сега ќе ви поставам кратки прашања, сакам кратки одговори. Апликација или шалтер? Планот е ова да биде за Ивана. Мобилна апликација секогаш. Добро. За двајцата генерација Z или Millennials? Генерација Z дефинитивно, ние сме millennials, така да Z се малце позабавни, поинтересни, подобри за работа. Курс или факултет за Петар? Факултет и курс би рекол. Комбинација од двете. Работните места на еднината се менуваат, баш како што кажа, континуирано учење се бара таму, меѓутоа и начините на кои што младите луѓе работат со своите финанси исто така се менуваат. Сега, Ивана, ќе почнеме баш од овој финансискиот дел, затоа што ние тука во што го врти светот многу си го сакаме. Па, сакав да те прашам, имате една база од 40.000 млади луѓе со кои што соработувате. Кои се нивните барања? Како размислуваат за своите финанси и генерално за животот? Што ги разликува овие млади од нашата генерација миленијалци? Читав една статија која што вика дека во моментов Gen Z е втората најистражувана тема глобално. И сега ако се свртаме тоа колку ние внимание посветуваме, а сме нели еден ентитет и колку глобално се зборува за нив, очекувам овој рейтинг некако и да се промени, имајќи на ум дека растат и на нив останува, да речам, светот. Има зашто тоа во суштина се прави. Ајде да тргнеме од тоа дека се генерација која што е родена во целосна дигитална ера и за нив важи на правило mobile is the king, кај што се што прават и сакаат да прават, дали е финанси, дали е учење, дали се патувања, читање и така натаму, сакаат да го прават преку својот смартфон. И ако сега се вратам на основата какви се и што сакаат, би рекла дека сакаат прво дигитална содржина која што е едноставна и впечатлива и сакаат лесно да доаѓаат до информации. Не се оние типови кои што би прочитале малку повеќе за да дознаат нешто. Сакаат автентичност и сакаат такви брендови со кои што може да се препознаат себе си, да се поврзат. Сакаат да им се пласира непосредна содржина и да имаат персонализиран пристап да добиваат од ние кои што им се обраќаме, сакаат да патуваат, сакаат да учат и да се наградуваат и оно што го имам вака осознано е дека во суштина сакаат да учат нови нешта кои што на краток рок им донесат некако финансиски бенефит и многу се заинтересирани за својата финансиска благосостојба. Тоа им е во еден од приоритетите и од нашите истражувања кои што ги имаме правено во рамки на банката е дека финансиската едукација има приоритет број 1. Супер, баш ми е драго што се интересираат за овие теми, иако и ние сме доста изненадани
од одредени работи како перформираат, затоа што гледаме дека младите имаат интерес за тоа, не само младите, и горе-долу и нашите генерации, за финансиската благосостојба, за секога што сите е интересна, но точно дека се оди кон она побрзо, не сакаат луѓето да чекаат толку долго, како што било кај нас, пример, дека мора да се потишпа, да години да поминат додека нешто да добиеш некоја подобра плата. Сега, во однос на академиите, во однос на универзитетот, Петар, ти си често со млади луѓе обкружен, со луѓе кои што сакаат да учат нови работи, па и со оние кои што се вечно млади во поглед на работата и напредуваат преку учење на нови работи. Мене ми беше интересно кога едно истражување ми покаже дека апсолутно ништо не знам за генерацијата што доаѓа после мене, односно она што јас го претпоставив дека ќе излезе како резултат од истражувањето, дека сакаат дигитални вештини, беше неточно. Па затоа еве и тебе те прашувам, какви вештини бараат младите? Што е она што е ново кај нив? Што е она што се бара денеска во однос на претходно и кои се нивните животни цели, да кажеме, согласно на она што го гледате во работата со нив? Гледа, ова изгледа многу едноставно прашање, меѓутоа е прилично сложено прашање. Ако има многу мал процент, дури на прсти се бројат луѓе кои започнале бизнис после академијата. Иако сакаме овој процент да најдеме начин како да го зголемиме, да обучуваме луѓе кои ќе започнат бизниси после тоа. Меѓутоа сега на факултетот тие се помлади луѓе, она генерација која ни е од интерес на сите нас. Овдека пак има луѓе кои доаѓаат на факултетот за да се вработат, да се стекнат со вештини, да го наполнат портфолиото со проекти, да ги поврземе со компании за да се започнат кариера, и тука пак се поголемата бројка, 50-60%, меѓутоа има значаен процент кои доаѓаат уште прва година, знаат дека сакаат да започнат бизниси за време на школувањето, имаат неколку обиди да направат нешто. Уште додека студираат. Главни интереси, освен оние технички вештини, се оние soft skills вештини, како, не знам, комуникацијски вештини, презентацијски вештини, сакаат да знаат како да работат со финанси, сакаат да знаат како да презентираат, од каде можат да соберат пари за да започнат првиот бизнис, одат на надпревари за бизниси, одат на хакатони, така да тоа е таргет група која нормално, логично е дека ќе бидат малце по-расположени за преземање ризици, тоа и го зборевме пред да почнеме со снимање. Да, мене ми изненади тој баш момент околу комуникацијата и работа во тим и со тим. Колку се интересираат за тоа. Апсолутно. Глед, ако ова прашање им го поставивме во 2015-2016 година, кога на никој не му беше познато дека може да се учи преку работа на реални проекти, преку хакатони, преку многу тимови, преку вакви надпревари, тогаш потребата немаше да биде очигледна. Меѓутоа сега кога им го и соработкава што имаме со Шпаркасе, работиме на проекти за компании, кои проекти се некогаш многу сложени, како овој проект што го работиме сега со Шпаркасе, повеќе тимови од различни академии, од факултети и академии се собираат и со денови работат на развивање на проект и на крај ќе имаме готово решение кое подоцна ќе го пласираме. И замислете, не само желбата да победат, не само желбата да научат во соработка со другите луѓе, со ментори, со клиенти, меѓутоа замислете го тимот кој ќе победи, кој ќе види продуктот дека е конечно, дека има корисници, замислете го чувството на тие луѓе. Зборувавме за предходно за стартап академијата и кога седнавме сега една група 10 години да прославиме и ти си бил дел за тоа, те погледнав, точно тоа беше разговорот, колку било различно тогаш да се разговара за почнување на бизнис. Најголем дел од луѓето те правеле дека нешто не си окей, па како, што, па не можеш да се вработиш, па дури да било тоа, денеска например е многу поприфатено и тоа е супер што младите растат во подобра атмосфера и сега конечно со најразлични проекти малку се размрдува таа сцена. Ќе се вратиме на тоа затоа што мислам дека е многу интересно, особено за младите слушатели. Меѓутоа оваа потрага по брзина, по брза заработка многу често ги носи младите кон најразлични шеми на интернет кои што им ветуваат брза заработка, брзи пари, брзо зголемување на инвестицијата, не знам, за 100 евра ќе добиете наскоро 1000, за малку работа многу пари. Меѓутоа интересна
поента имаше еден мој соговорник тука, вели, јас, ако видам нешто такво, се консултирам со мојата банка. Кај нас тоа многу ретко го слушаме, меѓутоа во европските земји е многу општо прифатено. Колку е битна таа советодавна улога на банката? Доаѓаат ли кај вас за совети вашите клиенти и колку младите знаат дека банката може да биде добар ресурс за да се најдат информации од луѓе кои што се информирани, кои што работат во финансии и слично? Види, заработи брзо и лесно или инвестирај сега и доби одма, не постои. Не знам, Да. имаше Петар едно 100% ризик. излагање. Да, имаше Петар едно излагање, сега скоро бевме заедно на настан и баш го прокоментира прокоментирана реченица, ја запамтив, брзо и лесно не оди заедно. Заедно со брзо и лесно, заедно со успех и пари, не би требало да ги има во иста реченица. Да, не постои. Е така и во многу други области, не е само во финансиите, така, значи кога нешто сакате го направите брзо, без при тоа да размислите, да процените, да соберете информации, шанса да погрешите е многу голема. Не знам, еве денес да сакате да купите лаптоп, па и ако немате некое лично знаење или предзнаење, со некој во најмалку ќе се консултирате, така со пријател, Така е. познаник, некој што ќе знае да ви ги прочита перформансите, да ви даде совет како да постапите, ќе го прашате продавачот во продавницата кај што го купувате лаптопот. Сега ако збориме за Братучецот што оди на финанси, финки. и тоа е Да, окей. да, апсолутно. Сакам да кажам дека повеќе тука е важна свесноста, кога ќе донесете некоја одлука, каков импакт таа ќе има на вас и вашето окружување на краток, среден, долг рок. И сега ако збориме за финанси, најверојатно импактот од погрешна одлука би бил голем, но од друга страна и некоја нели животна лекција како не или како да понатаму. И сега ако збориме за младите, генерално збориме за луѓе кои што или се уште немаат свои лични приходи или ги имаат ограничени во некоја форма на стипендија, средства кои што како джепарлак им ги даваат од дома, некои работат, заработуваат, Да. но тоа се нели некои почетни износи кои што им се Битни. од корист за некој, да речам, нормален тек на нештата на едно секојдневие, да се нели друштво, патување, некоја обука, курси така натаму. Но интересот кај младите за тоа што може да прават со своите средства, колку и да се мали или големи, е голем и тоа нас не радува. Споменав дека ги анализиравме Gen Z што сакаат и кога свативме дека сакаат да се едуцираат на тема финанси и што да прават и да не прават со своите средства, тука практично никна таа идеја дека окей, тогаш ние сме тука, оние кои што треба да им подадеме рака и да им помогнеме да носат во иднина здрави финансиски одлуки. И така и дојде идејата за да изработиме платформа за финансиска едукација, која што ја правиме заедно со студентите. И во суштина, она што е некаков си аутпут од таа наша првична идеја да подадеме рака за креирање на свест за важноста на финансиската едукација е дека оваа платформа за финансиска едукација ја прават околу 300 студенти, ако не се лажам, во двата хакатони. При тоа е најголемиот хакатон во земјата, тоа зборува за Да, тоа е потребата огромна некој да се даде себе си да направи нешто вакво големо и на крај ќе биде платформа која што е изградена од млади за млади. Станува збор за платформа која што опфаќа два сегменти. Едниот е како со личните финанси, со моите средства, како да ги трошам, како да ги инвестирам, кога е време да земам кредит, кога е време да инвестирам во недвижност или било која друга инвестиција, кога е време да се запрашам што правам и кои се моите реални трошоци. Односно, идејата е младите луѓе да влегуваат подготвени во некои животни процеси поврзани со финансиите, кои што реално нели им предстојат и од аспект на оние храбрите кои што сакаат да основаат бизнис. Платформата содржи модули и едукативни содржини кои што имаат за цел да им помогнат во чекорите кои што им предстојат во започнување на бизнис, пошто да, идејата е таа која што нели иницијална и некој бизнис модел и бизнис план, но самите чекори си захтеваат одреден начин на однесување и подготвување за да можеш да влезеш спремен во светот на бизнисот, па така во суштина самата платформа обединува два аспекти, личните финанси и финансиите од аспект на нели корпоративниот сегмент. И сега вака како зборувам за некоја иницијатива која што треба да е голема и треба да остави голем трак во општеството, ме радува фактот дека во суштина ние како Шпаркаса сме првата, можеби
Да, и единствена банка која што во моментов работи на првата и единствена платформа за финансиска едукација за млади, која што се прави од млади и има за цел да остане и за сите следни генерации се наградува и расте согласно потребите и динамиката на развој на самата банкарска индустрија и потребата од некакви поинакви форми на финансирање. Кога зборуваме за брзиот развој, кажа дека ќе има простор, односно модули за развој на собствен бизнис, како да се финансира и така натаму. Петар, ти имаш искуство во развојот на собствен бизнис, 10 години постои Brainster, 10 години се развивата, почнавте можеби со некои видови на курсеви, академии, потоа тие се развија во многу поголеми, подолги академии, за денеска да имате приватен факултет. Моето прашање е, што би сакал ти да знаеш, тебе некој да ти кажеше на почеток, еве вака на платформа да ти дадеш овие се некои совети на кои што сакаш да размислиш пред да влезеш во ова? Ова е интересно прашање и нели пробувам да си го поставам поставувам често што би направил ако се вратам назад неколку години, бидејќи некои од грешките што ги правиш дури да ги видиш од ретроспектива, можеш да претпоставиш дека истите ќе се повторат. Така да ја би кажал за две грешки кои ако можам, а не можам да се вратам 10 години назад би ги променил, меѓутоа ќе внимавам да не ми се повторат. Едната грешка е дека ние започнавме во 2015 година кога пазарните услови за нашиот бизнис беа одлични. Можеше буквално емпириски да се докаже дека потребата од академии, од ваков тип како ние што ги понудивме, потребата постои, потребата е огромна, потребата дополнително раста, формалното образование не можеше да создаде кадар со соодветните вештини, ниту доволно кадар колку што бара IT компаниите ви текнува во 2015 година, само што почна да се појавува таа потреба и IT некои креативни нови дигитални подоцна се појавија потребите за креативни негде 2017-2018 година. И ние почнавме во добри пазарни услови. Грешката, каде е грешката? Дека во години која беше сончево и која беше све добро и све беше на наша страна, ние бевме задоволни со некој раст, да речеме, 30-40% година за година, во години кога сме можеле да направиме 100% раст, 200% раст. Кога ќе се вратат тие сончеви денови, кога ќе се кога ќе видам друго опортунити, гледаме неколку можности сега во моментов кога почнеме да ги реализираме тие можности во иднина, нема да бидам задоволен со таков пейс, да. Најверојатно ќе го зголемам пейсот на работа, интензитетот на работа. Иако за да бидат тука тие години за оние кога нема да бидат толку добри или за да ги зграпчеме можностите во моментот кога ни се појавуваат, да не оставаме, да не се замислуваме дека тие можности ќе траат вечно, туку да бидеме свесни дека секоја можност има почеток и крај, секоја можност има рок на траење, да ги зграпчеме. Ако го прашаш нашиот тим, предпоставувам, ќе речат дека пейсот е прилично голем, меѓутоа од моја гледна точка мислам дека можеме малце да го зголемиме, особено за нови можности. Ти си од тие шефови, тоа сум. Да, тоа е една работа. Друга работа што исто така би ја променил, ќе ви кажам една работа што не би ја променил, меѓутоа работа што би ја променил е како се развива организацијата, особено кога е стартап, млада организација. Многу често поминува од една во друга фаза на развој, така стартап, мала компанија каде што не може ништо да сгреши, не може надоле да отиде, може само нагоре или да стагнира. Идеме во следна фаза, во нова фаза. Некој од луѓето во организацијата не го следат, тој не влегува доволно брзо во наредна фаза. И имаме две опции што можеме тука да ги направиме, да ги почекаме, да им дадеме можност луѓето да преминат од таа во друга фаза, меѓутоа од оваа гледна точка за некои луѓе многу долго време сме чекале да дојде да преминат од една во друга фаза. Тоа прави лошо и за нас и за бизнисот, меѓутоа лошо и за самите луѓе, бидејќи некои луѓе едноставно не сакаат со тој пейс да растат, не сакаат по-стабилна работа, сакаат работа која е попредвидлива. Така да за некои луѓе би донел малце побрзи одлуки да ги смениме на некоја друга позиција во организацијата или да најдеме чаре во наводници негде надвор во организацијата. Меѓутоа, од гледна точка од образование, нешто што не би променил е дека образование, ако сакаме да изградиме добра, квалитетна
образовна институција која ќе трае, која ќе носи вредност, треба да размислиме на модел кој ќе биде win-win-win-win-win за сите stakeholders. Win за самите студенти, win за инструкторите, win за вработените, win за партнерите со кои соработуваме, за партнерите кои ги вработуваат нашите студенти, за партнерите како Шпарка се кои ни даваат проекти на кои можат нашите студенти да работат. Така да тоа е моделот кој за образовна институција која функционира. Мора да размислуваме win за сите stakeholders и уште една компонента да најдеме начин како постојано вредноста што ја даваме за сите stakeholders ќе ја подобруваме, ќе ја со тек на време, така да тие се работите што би ги променил и работата што не би ја променил никогаш. Добро, интересно звучи. Мислам дека оние кои што слушаа научија нешто од тоа што следи, затоа што не е секогаш се нели смус, особено во стартап, речиси никогаш. Мислам дека овој дигитален свет во кој што сите живееме и комуницираме го леснува начинот на кој што се пласираат информации до конкретните целни групи и дополнително го леснува начинот на таргетирање до точната група која што ти треба. Многу полесно е денес да пласираш кампања и да мериш ефекти кога веќе традиционалните канали постојат, но овој дигитален свет ни дава едни поинакви можности денес како на малите, така и на големите бизнеси. Може да дополнам тука во овој дел. Слободно. Многу интересно прашање, нели, буџети и флексибилност, ако ги гледаме двете работи, дали би одбрал поголем буџет или поголема флексибилност сега во оваа фаза од постоењето, нели, не само за нашиот бизнес, него знаеме кои се можностите, моќта на дигиталните канали на инфлуенсерите, би одбрал поголема флексибилност, да можам повеќе да ризикувам, интересно, за да стигнем до и предпоставам во оваа фаза поголеми резултати тоа ќе донесе. Сега, затоа што зборуваме за финанси, зборуваме и за лични финанси, од каде може да се влечат информации, меѓутоа Петар, ти на неколку наврати се пофали дека сега сте во многу подобра финансиска состојба, а верувам дека тоа важи за тебе, односно дека и ти повеќе заработуваш. Сме виделе многу примери на претприемачи кои што биле во одлична позиција во одреден дел од кариерата, заработувале многу, меѓутоа после успеале се да изгубаат или да им се случат големи пресврти каде што целиот доход го инвестирале во компаниите, кои што понатака можеби успеале или не. Како работиш ти со твоите лични финанси? Имаш ли некој совет за луѓе кои што ќе се најдат во даден период со повеќе пари? Што да прават понатака? Прво би го разгледал, прво би го разгледал, нели, корпоративните финанси, како претприемачите работат со корпоративни финанси. Ја не сум сретнал добар бизнис каде основачот или група на луѓе во компанијата не владеат финанси, не се многу добри во финанси. Особено кога ќе почне организацијата да расте, кога ќе бара поголеми, потешки инвестиции. Морам да бидам искрен, првите 2-3 години од постоењето поважно ни беше друг сегмент од финансиите. Поважно ни беше нешто што е бизнис терминологија product market fit, односно да создадеш производ за одредена потреба, односно точно да најдеш потребата и ти да создадеш производ базирана на таа потреба. Во делот на финанси првите неколку години ми беше една работа важна. Месечен репорт да добивам, да бидам сигурен дека овој месец повеќе правиме пари од колку што трошиме. И тоа ми беше доволно во првите неколку години и мислам дека дури вака како гледам не би менувал ништо многу таму, затоа што тоа ни дае флексибилност да се фокусираме на работите што во таа фаза беа поважни. Меѓутоа, како расте бизнисот, например, во нашиот случај сега чисто за факултетот на Бренстер, во 3 години имам инвестирано повеќе од 1,4 милиони евра наши средства. За да можеш да инвестираш такви буџети, такви средства, мора да станеш многу вешт и многу добар во финанси, во корпоративни финанси. Меѓутоа, исто така сум забележал луѓе, како ти што кажа, луѓе биле добро заработувале, нивните компании добро заработувале, меѓутоа останале на крај пак без пари. Тоа што го забележувам за жал кај некои луѓе е дека се уште личните финанси немаат стратегија за лични финанси. Сите имаат стратегија за корпоративните финанси. Можеш да направиш буџетирање, можеш да бидеш свесен, да знаеш со што располагаш, каде можеш, колку можеш да ризикуваш, колку можеш да се изложиш, каква диверсификација да направиш. Меѓутоа, кога станува збор за лични финанси, тоа го ставаме некако на крај многу доцна. Меѓутоа, за среќа... Има проблем. Да, има проблем. За среќа,
пред некоја година почнав и за во тој дел, во делот на лични финансии да се грижам. Мислам дека и мојата сопруга доста ми помогна во тој дел, па заедно правиме планови за тие лични финансии, сега претпоставам се семејни финансии. И што правиме ние со финансиите? Се уште поголем дел од парите кои ги заработуваме ги реинвестираме во бизниси, најчесто е тоа нашиот бизнис, околу 50-60% од профитот го враќаме назад во организацијата и во нашите организации, и исто така мал дел од финансиите ги инвестираме инвестираме во недвижнини, имам направено до сега 2 инвестиции како бизнис ангел во други стартапи, така меѓутоа тоа се уште се некои мали пропорции од буџетот. Пред година и пол, 2 почнавме активно да инвестираме и на берза, на американската берза. Имаме една компанија која купуваме и во Македонија, мислам дека не смеам за тоа да зборам, да. Меѓутоа, нели, кога станува збор за берза, доста активно и од име на компанијата и од нели тоа што станува за нас го инвестираме на берза. Сега постануваат некои уште 30-40%, 20-30% претпоставам ќе отидат за месечни трошоци кои потребите, односно потребите за не ни се променија од кога немавме, сега кога имаме, не ни се променија многу, уште немаме такви статус items како бесни коли и така натаму, претпоставам нема никогаш да го правиме тоа, меѓутоа пак нели редовни трошоци, школување за децата, градинки и така натаму, и дел од буџетот го тргаме на страна како заштеда, како кеш, и тој кеш би го искористеле кога ќе имаме нешто поволно да го инвестираме, дали ќе биде тоа недвижнини, дали ќе биде акции некој берза, така да тоа е тоа што го правиме моментално као корпоративни финансии као лични финансии. Значи инвестиции, трошоци и штедење за трите. Да. Ова е супер. И ова верувам и се надевам дека секој кој што не следи нас ќе стигне до ова ниво, зашто тоа ни е поентата. Меѓутоа, не секој кој што сега не следи во таа позиција, што со оние кои што се наоѓаат во една позиција каде што немаат толку финансии, каде што може би им требаат повеќе пари отколку што имаат да заштедат, инвестираат и слично. Ќе почнам со Ивана, па ќе се префрлам, Петар, повторно на тебе да ми кажеш чисто некое искуство, може би од она што го гледаш директно во работата со младите. Меѓутоа, што правиме кога немаме пари? Дали првата работа што треба да ја направиме е кредитната картичка и кога е добро тоа да го направиме? Во суштина, она што е правилно е да сме свесни колку можеме и каде тоа не води. Неретко луѓето знаат да прават погрешна процена на собствените можности, да носат импулсивни одлуки. Тие се тие одлуки кои што понатаму влијаат на некоја следна одлука или некоја следна животна фаза. Јас би се вратила тука дека независно дали грешката е врзана со некоја одлука за задолжување или инвестирање или некое инвестирање кое што е циклусно, а не добро испланирано, ефектот ќе постои и се враќам на тоа дека кога се носи некоја одлука за задолжување или инвестирање, таа треба да е издржана и некако 360 степени добро обмислена за да има некаков позитивен импакт. Она што го зборува и Петар во начинот на кој што ние правиме пропорција на како го делиме или распределуваме семејниот буџет, практично е првата основа од која што се тргнува за било што да се планира. Не секоја фаза е фаза во животот во која што си подготвен за нешто да направиш, но постојат некои baby steps кои што секој од нас би требало да ги прави, и тука веќе зборуваме за градење култура и свесност за штедење и инвестирање. Никогаш тоа се мали износи, за кои што сме свесни дека можеби на долг рок не носат некои големи приноси, но така се почнува, така се гради таа навика и потоа некој мал износ дава мотивација за да се продолжи понатаму и можеби се размислува за дополнителни заработки во разни форми, дополнителна работа, дополнителни начини на заработка кои што понатаму повторно ќе се инвестираат. Но по мене помалку би зборувала за погрешни одлуки, кои што би зборувала за изнаоѓање начини за креирање на свест колку е важно да се почне да се штеди да се инвестира. Таа култура на штедење на ниво на општество по мене треба да се крене за да може секој индивидуа да препознае потенцијал во нештото.
Така како инаку утре кога, како што кажавме, ќе има подобро време за нешто да се направи, од каде ќе ги најдеме парите? Најдобро е малку порано да си размислиме што ќе правиме со финансиите сега, дали нели ќе работиме нешто плюс па ќе го ставаме на страна. Добри се, ми се допаѓаат овие поенти, мислам дека треба да се внимава, затоа што некогаш кредитот е инвестиција, некогаш е трошок, меѓутоа како и да е, секогаш постои оној опортунитетен трошок што научат на економски факултет, каде што треба да размислиш што друго се јас можам да направам со овие пари, дали е ова сега тоа што сакам и треба да го направам. Ајде од лично искуство, како си имала ли периоди во животот каде што си се борел со личните финансии ти лично и дали некогаш си сретнал млади луѓе кои што биле во периоди каде што сакале да заработат повеќе, немале во моментот, а имале големи амбиции и цели? Апсолутно, Јована. Ова приказна сум ја раскажал и на друго место. Значи, мојот живот, моето семејство, растен сум во семејство кое беше прилично сиромашно и тоа беше буквално до 15 на години. Ја разбирам фрустрацијата на луѓето кога слушаат луѓе како мене во случајот како да инвестираш пари, а се уште трошоците им се поголеми од примањата и го знам тоа чувство и знам каде се наоѓаат моментално. Така да нив би ги советувал, значи прво ја знам фрустрацијата и тоа што би ги советувал е теоретски. Значи има две работи што треба да ги направат. Првата работа е да најдат начин како да ги намалат трошоците и тоа треба стратешки да размислат како да ги намалат трошоците, а друг начин е како да ги зголемат приходите и треба паралелно да работат на едната и на другата страна. И не можеме да збориме ниту за штедење, ниту за инвестирање додека не излеземе над вода, додека трошоците не ни станат помали од примањето. И има активности кои може да се направат во овој дел. Ако збориме за трошоци, едноставно ќе се направиме стратегија, ќе се ги издвоиме месечните трошоци, ќе ги следиме неколку месеци, едноставно можеме многу брзо да 1/3 од трошоците можеме буквално во една недела да ја намалиме. Уверувам секој што ќе го направи тоа, кој ќе си види личните финансии, ќе најде неколку трошоци што може едноставно да ги намали, да ги нема веќе. Имавме и ние таков совет, запишувај колку трошиш и колку заработуваш, чисто да го видиш тоа пред себе и колку и да е едноставен, огромен број од луѓето не го прават. Апсолутно. И тој делот на не знам дали е тоа финансиска писменост, повеќе свесност, повеќе навика. И сега во делот на примања, таму има поголема можност. Сега гледам поголема можност во делот на примања. Ако ние можеме за 30% да ги намалиме трошоците, тоа е максимум, или 50% да ги намалиме трошоците, можеме неколку кратно да ги зголемиме примањата. Има неколку активности кои може да се направат. Прво, нели, тоа што ги советувам луѓето, таму кај што работите, најдете начин, видете кои се потребите на организацијата, научите вештини, потребите на организацијата во која работиш, стекнете се со вештини да можете да одговорите на тие потреби, чукнете кај вашиот претпоставени, побарете покачување, побарете поголема плата. Гарантирам дека таа поголема плата ќе ја добијат доколку нели покажат дека можат да решат со одредени проблеми на организацијата. Друго што ги советувам и луѓето кај нас на работа е дека ако сакаме навистина да се збогатиме, претпоставувам освен плата ќе ни треба уште нешто друго, ќе ни треба да поседуваме парче од одредена компанија, како и да е, дали на берза, дали парче од некоја приватна компанија. Ги советувам ја луѓето кај мене на работа, борете се за да добиете еквити од оваа компанија. Пред месец дена Јас ова го слушнав, извини, на претходен еден подкаст од собственик на неколку ресторани и кафичи во Скопје кој што го викнавме од што врти еден моабет дека што фатил успел. И го има тој пристап. Вработените што се добри добиваат партнерски статус на некој начин, некаков процент кој што го растат понатаму. Ако сакаме да заработиме во животот или ако сакаме да направиме 1 милион, претпоставувам таа бројката на која ни се врти на почетокот на сите во глава, ќе треба ќе треба да поседуваме парче од компанија. И тоа сум многу среќен дека на пред месец дена на 7 луѓе од организацијата им дадовме по 2% од компанијата, од новата компанија која работевме, да се вкупно 14% и уште двајца луѓе се борат за 2%. Едниот од нив е човек што ми дојде на врата, ми тропна на врата и ме праша, кажи ми што треба да направам за да можам да заработам 2% од компанијата. Супер, штом си тука, знам дека имаш капацитет, ајде да направиме план. Што треба да направиш наредната година? План што ќе биде прилично тежок за остварување, меѓутоа ако го оствари,
ќе се стекне со тоа парче од компанијата. Тогаш претпоставувам ако збориме пак за приливите, за доходите, овие се неколку работи што може да се направат на почетокот. Малце поризични се да се започне бизнис, да се започне и за да започнеме бизнис, ти ја знаеш приказната за Бренстер од каде дојдоа со финанси, може и со некои алтернативни, освен со оние традиционални начини од каде можеш да земеш пари за да започнеш бизнис, можеш да искористиш некои алтернативни канали. Така да овие се неколку помалку ризични, овие малку со бизнис, со започнување бизнис малку поризични начини како да ги зголемиш месечните приходи. Во делот на алтернативни начини имаше многу интересна поента. Баш американски професор вика, да, и роднините се простор, и пријателите се простор, ако веруваат во тоа, не мора да биде тоа нешто многу, меѓутоа ако веруваат може да им дадеш проценти, така натаму, онаму каде што може. Додека во Македонија некако важи она, татко ти даде пари. Па ако е успешен бизнисот, зошто да не? Имаме на приказна тука, ако сакаш да ви споделам. Баш има, американците да го викаат тоа FFF, Friends, Family and Fools, така, и будалетинки кои решаваат да инвестираат во многу ризични бизниси. Кога го започнував Бренстер во 2015 година, нема да му го кажам презимето на мојот пријател, меѓутоа Дејан му е името на мојот пријател и претпоставам ќе гледа епизодата, отидов јас кај него, немав многу мои средства за да инвестирам. Од претходната работа нешто трнав на страна, меѓутоа не беа доволни за да започнам со Бренстер. Имаше пари, отидов кај него. Реши да не инвестира во Бренстер. За жал, да знаев дека приказнава ќе се движи во оваа насока, ќе бев малце поубедителен. Меѓутоа реши да не инвестира. Луѓето кои инвестира во рана фаза кај нас, во 2015 година, има 5 инвеститори кои инвестира во 2015 година, до сега 100-кратно, пута 100 од инвестицијата веќе им се имаат вратено парите назад. Тој да бев сигурен дека бизнисот ќе се развиеше во оваа насока во која ќе се развива сега, ќе бев малце поубедителен со тој човек. Интересни приказни има и за луѓе кои што чукаат на врата, се трудат и во организација да растат, и таков е банкарскиот сектор изобилува со такви приказни, затоа што оние кои што се вработуваат во банка често планираат да напредуваат во секторот, често планираат да растат на тој начин. Колку е банката атрактивна за младите денеска? Дали се враќа атрактивноста, бидејќи во нашите генерации имаше едно правило кое што важеше ако завршиш економски факултет, ако си добар студент, најверојатно ќе се вработиш во некоја од поголемите банки, па имаше еден период каде што не беше толку атрактивна професијата, меѓутоа има и некои новини во оваа насока. Дали повторно ќе има атрактивни сектори за младите во банките? Широка е темава. Да, многу е широка. Мене ми е многу драга оваа тема, особено кога ги гледаме компаниите од перспектива на работодавачи. Некако овие години назад малку повеќе бев фокусирана на оваа тема. Инаку вака чисто како една ајде да кажам, некои мои почетоци, јас студирав маркетинг и се сеќавам дека во тоа време кога студирав, имав некоја моја замисла како ќе изгледа мојата кариера, замислувајќи се себе си обкружена со куп креативци, што е случај и денес. Но некаква таква чудна поинаква визија имав дека ќе пишам креативни концепти, дека тоа е некоја работна атмосфера која што нема некои стандардни working hours, така некако поинако се го замислував в моето секојдневие и често знаев да кажам па јас мислам дека во животов нема да работам во банка. Да. Да, и тоа така го имам често кажувано вака пред студенти кога сум држала разни презентации, но тоа не е затоа што јас не сум ги сакала банките или не сум верувала во банките или не сум гледала можеби конекција на моите тогашни аспирации некако да се поврзани со банките, и тоа е така затоа што во времето кога ние студиравме, мислам дека образованието беше прилично стерилно. Се подпиравме многу на некои основни информации напишани во книгите и самите како студенти многу мал процент студенти сакаа некаде да додат да истражуваат, да учат, да се доедуцираат. Се подпиравме на оној материјал кој што, зборам се во поголемиот процент, нели, оној материјал кој што не е сервиран за учење, а од друга страна и пазарот за
таленти беше, мислам дека заситен и самите компании нема некоја голема потреба да доаѓаат и да се презентираат какви се што работат, какви можности. Но барем памтам јас некои такви студентски денови и мислам дека во суштина јас во тој период кога не сум ја гледала банката како опција за вработување, причината била зашто не сум била свесна што има од другата страна. Да. И ги години покасно јас се вработив во банка и работев маркетинг и тоа беше благодарение на еден мој познаник кој што некако ми ја доближи неговата професија, исто така како и мојата, само од другата страна, страната на бизнисот, па ми разви некоја жилба дека можеби би се обидела во оваа индустрија. Сега да, мислам дека атрактивноста на банкарската индустрија низ годините наназад е намалена и тој тренд доаѓа можеби во последниве, ајде да кажам 10 години, кога се зголема атрактивноста на IT индустријата, на дигиталните канали, на некои поинакви вештини кои што се развиваат низ годините. Аналитичките алатки и слично многу се користат. А банкарството низ годините назад важел за нека потрадиционална професија и по-стерилна средина. Низ години наназад имав прилика да бидам дел од едни истражувања во кои што се анализира компаниите, големите компании во земјата од перспектива на работодавачи и се анализира преференциите на младите луѓе, кај која компанија ја гледат како свој потенцијален работодавач или каде би сакале да поминат и точно е дека наназад IT компании би рекла и силни брендови од FMCG индустријата, можеби беа во некои први 4-5, но мислам дека... Ке ми објасниш FMCG индустрија, што значи, зашто кога зборувавме за англицизми, ова не може да на многу луѓе да не им е познато. Банкарската индустрија е во фаза на дигитална трансформација. И тоа се процеси кои што го менуваат текот на нештата, каде што се повеќе се зголема потребата за дигитални производи, дигитална интеракција со клиентите, напредување на системи, инфраструктура, процеси и така натаму. И тоа на наша страна бара малку поинакви вештини од оние можеби стандардни досега познати во рамки на организацијата. И тука јас гледам потенцијал за зголемување повторно на атрактивноста на банкарската индустрија, затоа што верувам дека овој пазар тука поседува многу млади умови кои што се спремни со знаење да се приклучат на оваа страна и да помогнат, односно да бидат двигатели на оваа дигитална трансформација на банкарската индустрија, како некој кој што утре, кога се дели овој процес ќе биде заокружен, ќе почне стабилно да се движи понатаму, дека практично тие се оние носители на оваа голема промена која што на нас не се случува во банкарската индустрија поврзана со дигитализацијата. Некои европски земји, можеби поразвиени пазари имаат поинаков тек на движење на нештата, но ние сме во фаза каде што сме во трансформација, генерално сите банки во пазарот и затоа верувам дека таа можеби намалена атрактивност од претходно сега повторно се искачува на некоја скалило каде што гледаме млади луѓе кои што сакаат да бидат на оваа страна на приказната. Супер звучи ова и логично е затоа што веќе сите, односно најголем дел од нас плаќаме на апликации, така што веќе ако и мојата баба на 82 години ја учам и учи како да користи дигитални апликации за да си проверува одредени работи и да плаќа, се помалку луѓе нели вадат средства, електронското плаќање, картичките и слично веќе стана некако секојдневие за сите. Мислам дека во таа насока логично се движат и работните места кои што ги бараат банките, па некако ми се одговори и следново што го размислував колку финансиската професија може да биде креативна, затоа што заедно ќе работите на делот на станите наречени од креативност до кариера. И сега, како креативноста да ја направиме во кариера, затоа што тоа ни е потребно, овие индустрии брзо враќаат, меѓутоа па често креативците знаат да кажат не се замарам со финанси или не ми ова бизнис ми е хоби и така натаму. Меѓутоа и како да внесеме повеќе креативност во овие типови на кариера како финансиите. Две прашања се знам дека се комплексни, ама Петар, ајде пробај ти брзо, па после ќе се префрлиме и на Ивана. Не знам дали сега можеме јасно да ги одвоиме кои се креативни професии, кои не се креативни професии. Од друга страна, нешто што во изминативе многу години, зборам за можеби век, било популарно и така било образованието создадено да создаде специјалисти во одредени области,
овие години повеќе не е така. Сега доаѓа времето на генералистите, односно ние нешто што го нарекуваме T-shape learning. Ти ќе се специализираш во одредена област, меѓутоа ќе треба да бидеш имаш познавање од повеќе области. Треба да бидеш креатив. Основа за се и специализација. Значи, да пробаме да објасниме. Например, сакаме да работиме во делот на маркетинг, така сакаме да работиме во делот на paid маркетинг. Тоа е да речеме таму кај што ќе се специализираме. Меѓутоа, основата треба да знаеме да комуницираме, треба да знаеме да создаваме креативни идеи, треба да знаеме да презентираме, треба да знаеме аналитички вештини. Едноставно луѓето сега треба да носат повеќе шапки и да ги менуваат во текот на денот за да може да одговорат на потребите на индустријата на работодавач. Затоа мислам дека не можеме баш да одвоиме креативни и некреативни професии. Претпоставувам во Македонија секогаш луѓето морале да бидат креативни со финансии, така што можеби сега ќе не се исплати. Апсолутно. И гледате сега треба да најдеме креативен начин како да стигнеме до нови вработени, бидејќи работните позиции не се толку атрактивни барем во моментот, меѓутоа преку креативен начин ќе најдеме начин како да стигнеме до тие луѓе. Преку креативен начин ќе направиме апликација која ќе биде лесна за користење на луѓето и повеќе кои користат апликација наместо банка, наместо шалтер што е поисплатливо за банката и така натаму. Креативност има буквално во секој момент од нашето работење. Така и генерално од живењето, меѓутоа и онаа човечност мислам дека ќе биде се повеќе на цена затоа што луѓето ќе сакаат некогаш и да дојдат на шалтер чисто за да се видат со некој, да им ја заврши работа, да се слушнат со некој од до тука име компјутери, куцање, да се тргнат од екранот. Како во таа насока работите со вработените, колку е таа комуникација човечката важна и креативниот начин некако да се дојде до клиентите и да им се услишат нивните потреби на крајот од денот. Добро, каналите се секогаш различни, а клиентите секогаш имаат потреба од некоја непосредност со нас, а и ние како банка во суштина на тој начин градиме релации со нив. Секогаш ќе постои дигиталниот пристап, секогаш ќе постои мас мейлингот, не знам, денес има многу други канали. Ние се трудиме персонализирано и преку дигитални канали да пристапуваме на клиентите, но се уште е важна оној персонал тач, некоја непосредност која што се гради, кај што се разменуваат искуства и ставови и нели се слушаат и некои идни планови на клиентите, идни амбиции, можеби некои непознаници, а и на страна на колегите кои што нели се да речам првата линија која што комуницира со клиентите е развиено тоа ниво на кооперативност и комуникативност на начин кој што непосредно и лесно разбирлива за нив, така да не мислам дека едното без другото оди, напротив, дека таа некоја компатибилност во комуникациите и секако креативност во изразувањето дали онлайн или во физичко присуство е важна за остварување на некои непосредни релации. Што е она што младите го прашуваат во делот на финансиите најчесто и од личните контакти, ама и преку другите алатки што го добивате вие како интерес од нив, некоја хайлайт, да кажеме, ова најмногу ги интересира, дали се тоа кредитите, стамбени, потрошувачки, дали се работи за штедењето, инвестиции и така натаму. Што е она што најмногу ги интересира кај вас? Кога размислував на прашањево, така ми дојде на ум една интересна интерна ситуација, пошто сега нели 40.000 млади се дел од нашата база на клиенти и вака прво се присетам што последно разговараме со нив, каква интеракција имаме. Најчесто поставуваното прашање е кој ми беше пинот на картичката. Интересно ми е овој дел дека нели нормално го прашуваат она што треба, меѓутоа она што проактивно вие го правите, ќе им дадете цела платформа кај што може многу повеќе да најдат во делот на едукацијата, а на самите академии и на факултетот поставуваат ли прашања за финансиите, како да си ги подобрат финансиските позиции? Имаше ти многу добра поента пред да дојдеме тука да зборуваме, дека нешто е подобро од ништо, да си стават нешто макар на сметката, да си подзаработат малку со цел да продолжат да напредуваат од таму, да не почнат од нула. Кои се некои прашања што ги имате, кои се некои совети, однака баш кратко, многу Q&A. кратко, да. Значи, најчесто се две прашања на академиите и на факултетот. Едното од прашањето е тоа што веќе го објаснавме, од каде да започнем.
со инвестирање, со штедење, кога се уште сум под вода, се уште трошам повеќе. Колку што правам и тоа прашање веќе го одговоривме претходно. А второто често поставувано прашање на академијата, особено на факултетот, е од каде да најдам финансии за да започнам бизнис. Имам идеја, меѓутоа ми требаат одредена X сума на пари за да започнам бизнис. И тука нормално советите се традиционалниот начин нели ќе се зајмеш од банка, меѓутоа има и алтернативни начини на финансирање, friends and family, тоа што го спомнавме, ќе се зајмеш од пријателите, од фамилијата. Има бизнис ангели кои моментално активно инвестираат. Не можам да се пофалам дека сум активен инвеститор во како бизнис ангел, бидејќи има неколку луѓе што ги познавам. Ја ако имам 2 инвестиции направено во 10 години, има луѓе што прават по 4-5 инвестиции годишно, што ми се многу блиски луѓе и чекаат можност за да ги пласираат нивните пари за да инвестираат. Има или краудсорсинг, краудфандинг, имаше една апликација кај нас, мислам дека вие Јована бевте дел од или СВТ алумни беше дел од за краудфандинг, не ми текна како се викаше, меѓутоа за живе едно. Памтам само името точно. Сега да не пробам, ќе потрошам време ако пробам. Да беше Виктор тука од Змај, сигурно ќе му текнеше затоа што он се памти. Меѓутоа профункционира едно време, многу возбуден, таа 2015-16 година беше кога почна да функционира. Од друга страна има и VC фондови, venture capital фондови кои пишуваат и поголеми чекови од оние на бизнис ангели. Ако бизнис ангелите пишуваат чекови од 25.000 евра до 50.000 евра, VC фондовите пишуваат и пола милион, 1 милион евра. Со тоа што они најчесто удат со нешто развиен бизнис, ретко даваат seed money. На почеток обично се бизнис ангели, така што. Да, сега мислам дека она seed фазата е сега измислена, меѓутоа има VC компании кои имаат такви програми. Имаат програми кои инвестираат и тоа пак на крај на ден VC фондовите се институции кои најмногу на крај на ден пак инвестираат во СИД. Ние имавме идеја, имавме силна идеја, немавме ни тим, имав сам, тоа исто така зборев во множина. Не, тоа зборев во множина, меѓутоа започнав сам, започнав со идеја, започнав со презентација. Тоа што мислам дека го видоа инвеститорите кај мене дека одлучив да напуштам многу добра работа, многу високо платена работа и ако немав мои средства за да инвестирам, имав многу мал буџет кој го инвестира во компанијата, они сакаат нешто што го нарекуваат нели skin in the game, односно и ти да ризикуваш нешто. Они го видоа дека тоа што јас сум решен, ако они инвестираат веднаш да напуштам работа, го гледа како мој ризик и на крај на ден им се исплатеше тој ризик. Така, ова е интересна поента, затоа што и кога зборувавме со Емилија од ЕС Паста, која што го почнува бизнисот практично со кредитна линија за стартапи од Шпаркасе, таа зборуваше дека поминала низ таков процес исто и на презентација и така натаму, дури за да го добие кредитот, и дека токму секаде клучен е човекот, не бизнисот, туку колку тие веруваат во човекот дека ќе направи и ќе го развие бизнисот, така што вложуваат, така најчесто знаат да кажат во луѓето, а не само во идејата или во бизнис планот, кој што може супер да звучи. Во делот еве на банките, сето тоа мора да биде поструктурирано, многу попресметано во однос на бизнис ангелите, они често одат и од своја лична емоција, меѓутоа кога се работи за инвестиции во бизниси кај банките, тоа мора да биде пресметан ризик. Како ви оди до сега во однос на работата со млади кои што сакаат да почнат стартап, па и не толку млади кои што сакаат да почнат бизнис, затоа што има неколку добри примери. Чекор по чекор програмата беше едно, меѓутоа и тековно работите со бизниси. Ајде малку во тој дел, чисто на што од твоја гледна точка како маркетинг директор го знаеш. Добро, види, малите бизнеси, односно овие младиве кривкиве се секогаш многу интересни, во суштина се унакви каде што секој сака да подаде рака колку што може во својата експертиза, нели да помогне. Ние од тргнати од таа идеја и развивме еден таков концепт и го нарековме ветер во грб. Баш од тие причини, во суштина што е идејата? Идејата е на некој што има добра идеја, кој што верува во неа, има подготвен бизнес план или е спремен да настапи на пазарот
во корпоративниот свет, да му дадеме ветер во грб на начин на кој што нели како во улога на наш клиент ќе добива поволности, односно ќе користи банкарски услуги кои што во првата година можеби она најтешката, Така. да речем, би биле целосно бесплатни за нив, само со надеж дека нели на некој начин би требало секој да им помогне на оние кои што почнуваат и се соочуваат со првите предизвици на немање доволно информации, немање доволно обрт, немање доволно средства за понатамошен развој на бизнисот и така натаму, така да освен она примарна помош во бесплатноста на пакетот кој што го користат, нашите колеги кои што се занимаваат со овие мали стартап бизнеси во суштина имаат и советодавна улога и на вистина и Емилија и многу такви слични примери се дел од нека развојна програма каде што заеднички, односно партнерски се носат одлуките како некој ќе почне и ќе продолжи да се развива се со цел да тие мали микробизнеси еден ден прераснат во стабилни бизнеси кои што ќе перформираат самостојно, ќе се ги подмируваат редовно врските и ќе имаат потенцијал да растат и да се развиваат. Така, затоа што тука и некако и Тука има е тоа заеднички партнерство интерес во суштина. во тој Да, дел, не се- заедничко партнерство, каде што на сите страни им одговара овој бизнис да успее. Точно така, апсолутно, и самата идеја на тоа партнерство е дека банката и клиентот растат и се развиваат заедно низ процесот. Почнувајќи од млади бизнеси кои што се доста кревки до нивна стабилизација и понатамошен нели прогрес. Така тоа партнерство и граѓање на добро почнува баш од оние почетоци каде што ти е потребно некој да ти го даде тој ветер во грб или да ти подаде рака да почнеш. Со оглед на тоа што советите кои што ќе дојдат па на платформата доаѓаат од самите млади луѓе кои што работеле на истата, може ли некоја идеја како ќе бидат структурирани? Имате ли некои примери за совети кои што ќе можат да ги добијат преку оваа платформа? Во суштина, платформата е изработена од аспект на дизајн и нели техничкиот дел од страна на младите луѓе, но станува збор за сериозна содржина која што во моментов е испишана на отприлика 120 страници, значи тоа е содржина која што не, тука сакам се надоврзам, че станува збор за содржина која што е лесно читлива, напишана на многу убав креативен, јасен начин и буквално се сеќам кога во една фаза ја прелистував, ајде да видам што склопивме како текст, значи толку лесно оди, како што знаеме да кажеме за книга, ја почнав книгата, не приметив ја завршив, така и таква е содржината. Многу е читлива, многу е едноставна, те води низ процесот и на многу јасен и разбирлив начин се опишани сите процеси. Ја поделивме платформата во два сегменти, токму од тие причини. Значи, едниот сегмент е оној за личните финансии, каде што секој кој што ќе пристапи на платформата, ќе има можност да прочита за своите лични финансии, за начинот на штедење, начинот на трошење, за кредитите и кредитните производи, за зошто е важно и како треба да се однесуваш со кредитна картичка, например, и така натаму. Сето тоа раскаже на многу разбирлив начин, со идеја дека секој ќе може да прочита, да разбере и да си го на некој начин оцени своето знаење за да види колку е подготвен да влезе во некои финансиски предизвици, а од друга страна пак за оние... И како треба да се однесуваме со кредитна картичка? Многу одговорно. Што значи, што е нешто што треба да го размислам пред да ја штракнам кредитната картичка? Видите, сега тука се работи за лични преференции, за начин на користење на финансиските средства. Апсолутно постојат луѓе кои што многу ревносно ја користат не само кредитната картичка, генерално кредитен производ користам и јас, користат и многу луѓе кои што ги познавам, како и за секој друг производ кој што се користи, важно е да се знае со која намена е земен и каква цел сака да се постигне со тој производ и на кој начин истиот ќе се отплаќа, пошто тоа истовремено значи некоја одговорност кон банката, но и одговорност кон сам себе, затоа што секој од нас има понатаму некакви нели идни планови, така да не би да си го запишеме во на трошок и да видиме дали е реален. Во суштина е и планирање. Не би сакала да го зборам како правилна или погрешна одлука, се работи за одлука која што во моментот ти кажува дека тоа нешто ти е потребно за некоја идна поголема цел. Да. Точно, и мислам дека баш тоа таквите совети ги гледаме и од она што ние веќе преку што го врти светот го комуницираме, се многу едноставно звучат. Мислиме дека секој ги знае кога мислиме дека ние ги знаеме, ама кога ќе ги прочитате има момент на аха,
не го правам ова баш вака како што пишувам, можеби треба за пишувањето беше еден пример, размислувањето со кредитните картички, размислувањето кога купуваме онлайн, имаше такви совети кои што ги споделивме, од каде купуваме, како ја проверуваме страницата од која што купуваме и слично. Меѓутоа, важно за да имаме во иднина млади идни генерации кои што попаметно управуваат со финансиските средства и прават подобри бизниси и така натаму, колку и ние да сакаме да придонесуваме преку комуникации и подкасти, многу е важно и образованието, не неформалната и формалната едукација. Па во оваа насока на почеток прашав, ама ајде сега малку подлабоко. Академија, курс или факултет, дали треба да одбереме, дали не требаат сите три, која е некоја најдобра комбинација за еден човек да се образува од твоето искуство со сите овие три видови на едукација која што се земе? Сега ќе бидам искрен тука, ќе пробам да одговорам најискрено. Доколку нели сме одбрале Brainster Next факултетот, во самите програми уште во прва година, на сите програми што ги имаме, еден од предметите е финанси, корпоративни и лични финанси, и сметаме дека се многу важни, бидејќи сакаме да создадеме луѓе кои ќе бидат, дел од нив ќе бидат и предприемачи, не само вработени во организации. Така да, доколку сте го одбрали овој факултет, најверојатно нема да ви бидат потребни други академии. Меѓутоа тоа што го гледаме и зашто го кажувам ово отворено, тоа што го гледаме кај формалното образование. Не е важно дали е приватно или државно формално образование. Има доста предизвици во овој период, особено не дека му идело добро до сега, меѓутоа сега се случуваат и многу други големи промени, а овие факултети не се флексибилни. Затоа пред неколку месеци започнавме една иницијатива Учи академија додека учиш факултет, за да ги оспособиме луѓето да со вештини, не само дека едно е knowledge, едно е знаење, меѓутоа за тоа знаење да се претвори во вештина, ти е потребно да работиш на проекти, треба практично да го примениш. Тие вештини и тоа портфолио што ќе го создадеш за време на академијата се оние работи кои ќе бидат потребни, кои можеш да ги покажеш на работодавачот. Ја можам кај Иван во Шпаркасе да испратам луѓе со портфолио, со не само со сертификат, и на сертификатот да пишува кои се знаењата кои ги стекна, него со портфолио, со вештини кои може да ги докажат лесно. Затоа би ги советувал формалното образование, и затоа ние започнавме со формално образование. Како што знаете, пред 3 години започнавме со формалното образование и немавме... Да, релативно сте нови на пазарот. Да, немавме во план тоа да го правиме. Ние почнавме од 2019 година да се сретнуваме со факултети за да им кажуваме отворено кои се проблемите со кои они се соочуваат, кои се идните предизвици со кои може да се соочат, кои се промените кои треба да ги направат. Се гледавме со сите сега денеска конкуренти што не се, со секој еден од нив се гледавме со месеци, со години се гледавме за да му кажеме што е тоа што треба да го направат. На крај нели моравме да решивме да отвориме ние факултет. Таа јас ќе отворам. Ама не, реалноста е истото што го направивме со Brainster во 2015 година. Конкурентите се помрдна поради тоа што ние постоиме. Истото ќе се случи сега и кај факултетите. Најверојатно ќе морат да бидат пофлексибилни, поиновативни, бидејќи ќе им го земеме пазарот едноставно. Значи, ние во последниве... Ова е тешка закана. Да, таа е реалноста. Оваа година, трета година на пазар, а ние сме наредна година ќе бидеме најголемиот приватен факултет во број на запишани студенти во прва година. Колку имате студенти? 4 години. Сега моментално имаме 200 активни студенти, наредна година ќе имаме 400 и нешто активни студенти. Ако ги гледаме и државните факултети, например, ќе се споредам со Финки, дека најчесто не споредуваат, Финки има пат во број на уписи во прва година, 40% во претходни 2 години, имаме 40% раст во претходни 2 години. Ако гледаме какви таленти ни доаѓаат сега кај нас на факултет, по талентиве можеле да одберат еден или друг факултет. Најчесто ќе го одберале Финки, ако не постоиме нив, сега доаѓаат кај нас. Имам и друга идеја за падот кај Финки. Мислам дека имаше една огромна експанзија, една возбуда дека сите мора да учат програмирање ако сакаат да заработат. Меѓутоа, токму тоа направи притисок на сите други компании, па денеска вие можете да бидете добар во делот на биологија или во хемија, да имате иста плата како ако сте биле програмер. Се бараат веќе и добри економисти, се плаќаат високо, бидејќи едно време голем дел
барем од мојата генерација се одсели во странство, па има сериозна потреба од добар економист. Финансиите никогаш не биле комплексни, поважни од денес. Може да направиш многу паметни одлуки благодарение на знаење од финансии и економија. Така што мислам дека повеќе како светот се смени влијанието кај финки, меѓутоа интересно ми беше ова за приватните универзитети, секогаш била онаа борба приватен или државен универзитет, но кај нас важало дека државниот факултет е нивото. Моето прашање е во странство, во, да кажеме, еве да ја земеме за пример Америка, таму приватните факултети, неколку приватни факултети со огромна традиција, значи се работи за факултети кои од секогаш постојат. Мислам дека, меѓутоа, се работи за факултети со огромна традиција, со многу компании со кои што се работуваат и слично. Меѓутоа, приватните се најдобри и на врвот на листите секогаш се наоѓаат приватни универзитети. Единствено кај нас мислам дека бевме специфични по тоа што приватен факултет не беше, да кажеме, како се светаше како ќе платиш и ќе положиш. И тоа дали се случуваше тоа ќе години. се случува сега кај вас? Или одите во некоја во друга насока каде што вие сакате да му бидете на некој начин конкурент на државниот факултет? Тоа се случуваше со години кај нас. Значи тоа се случуваше 20 години кај нас. Кај вас е тоа важно. Дали кога се вработува некој во банка, повеќе се гледа искуството, факултетот од кој што доаѓа, или можеби нешто трето, не знам, како ќе се покаже на интервју, како ќе направи одредена задача, или ова е можеби повеќе прашање за HR, ама еве ме интересира. Да, добро, можеби е за HR, но и ние во дадени нели сегменти сме некакви HR менаџери кога креираме тимови. Не би барем моето лично видување дека не би ги поставила работите толку така од каде доаѓа, колку повеќе што носи со себе. Ваквиот модел на студирање и преку практично работење носи две бенефиции по мене. Од страна на некој кој што е работодавач, практично има потенцијал да работи со некој кој што работел на реални проекти и искусил некаков корпоративен свет. Значи, самото вработување во било која организација со себе носи процес на онбордирање, развој, введување во процесите, запознавање со колегите, со проектите и така натаму. Тоа некое основно искуство кое што се стекнува при студирањето носи голема предност за нели кога се воведува некој во организацијата, но од друга страна за мене има нешто поважно тука, а тоа е кога си млад и кога имаш можност да одиш да работиш на како некаква практична настава или да работиш на реален проект, не само што стекнуваш корпоративно искуство, туку и осознаваш многу за себе. Да, можеби и тогаш најдобро ги откриваш твоите кариерни аспирации. Пошто неретко се случува некој да започне во некој сегмент мислејќи дека тоа е областа во која што сака да се развива, но при првата интеракција со професијата свати дека неговата кариерна аспирација можеби воопшто не е натаму. Така да според мене процесот на едукација задолжително мора да вклучува некаква практична интеракција со бизнисот, односно со индустријата во која што сака да се развива, најмногу за секој индивид да си ги пронајде своите можности, да се пронајде себе си во професијата, пошто само така понатаму може да се развива. Реално во нашата организација и во мојот тим има луѓе кои што немаат некој голем професионален бекграунд, се почетници, се во нека фаза на развој на својата кариера, но фактот што се тука и што работат со ајде да речем, одреден тим на луѓе, одреден дел луѓе кои што се сениори, практично им носи некое искуство и кажуваат дека се пронаоѓаат себе си во професијата. И таа вин ситуација кај што се пронаоѓаш во професијата, задоволен си во средината во која што се наоѓаш, сакаш тука да растеш и да се развиваш, ти одговара тимот, начинот на работа, стилот на комуникација и така натаму, и тука си веќе мотивиран да дадеш повеќе од себе за да растеш и да се развиваш. Така да поинаку некако ги гледам нештата во однос на каков профил на човек би требало да дојде во една организација и да се развива внатре. Чисто за да завршиме на крај, мене ми е секогаш интересно прашање, ја го поставив на група на предприемачи после 10 години од стартап академијата, седна една фина група на луѓе и ги прашав што е првото нешто што го работеле, затоа што тоа никогаш ни дава една многу убава слика каде почнала нашата приказна, каде сме сега, каде нели планираме да стигнеме,
Па, еве да ве прашам и вас, што е првото работно искуство кое што го имавме, во надеж дека оние кои што не слушаат, можеби ќе се пронајдат дека тоа што го работат е она што го сакаат, тимот е тој што го сакаат или можеби не. Питер, ајде ти, што е првото нешто си го работел? Првото работно искуство ми е додека студирав, морав да си ги покривам трошоците за студирање, работев во кафич. Меѓутоа, веднаш после тоа започнав еден многу мал бизнис, што не знам дали можам да го наречам сега бизнис. Продававме за време на летните периоди, продававме накет заедно со една моја познаничка, тогаш 2-3 години тоа го работевме. Nice. Така да тоа би бил некој старт Да. на мојата кариера. Тоа ни носеше некој реално не беше бизнис, него ни дозволуваше да отидеме, не знам, во Црна Гора и цело лето да го поминеме таму, да се поминеме добро, а да не бараме пари од дома, тука да си ги заработиме сами парите, така да. И ќе остане нешто за уште неколку месеци во Скопје. Зашто да не? Тоа е одлично. Тоа е секако многу подобро од ништо, плюс се занимаваш со креација, така се почнува. Па сега факултет. Од рачан бизнис до факултет, мислам тоа нека хедлайн би бил добар еден. Да, меѓутоа исто така би сакал да кажам дека не мора кариерата да ти започне во бизнис, Не мора, не. Апсолутно не мора. Секако се учи. Да, дури гледам дека огромна предност имам затоа што започнав да работам во корпорација кога завршив факултет. Во 2010 година се вработив до 2015 година, работев во две компании имам работено, Brainster и оваа претходнава. Работев 5 години во корпорација, во автомотив компанија, во голема организација, мислам дека на времето имаше над 100.000 вработени, па тогаш бев запознаен со оние процеси кои подоцна ги имплементирав кај нас во организација. Меѓутоа одлично искуство. Што е твоето прво работно искуство? Па многу близко до сегашната, Добре. само од другата страна. И во студентските денови користев прилики да можам да работам на реални проекти во оваа индустрија. Инаку прво започнав официјалното вработување беше во маркетинг агенција и таму останав некои 5 години ми се чини, а се сеќавам дека на почетоците, знаев се кажам колку е добро овде, јас нема шанси да си одам од овој environment. Да, тоа ми беше како некој така став на почетоците и беше супер искуство за мене, но во дадена фаза и некаква зрелост во животот најверојатно направив некој следен логичен чекор за мојава професија. Знаеме ние така често да кажеме, преминав на страната на клиентот. И од тогаш да, и од тогаш сум на оваа страна на приказната, нели во различни организации во текот на кариерата, но мислам дека тоа агенцијско искуство практично ме даде онаа прва љубов кон самата професија поврзана со маркетинг и комуникација и некако мислам дека јас од многу одамна се гледав себе си во оваа професија. Дури во средношколските денови имав некаква интеракција со луѓе кои што работеа маркетинг и комуникација и така им се дивев што прават. Можам да кажам и некако мислам дека сама си го практично можеби многу свесно исклучував други опции. Да, например, потекнам од семејство кое што има приватен бизнес кој што моите родители се уште го водат и можеби за многумина многу логично ќе беше да продолжам по нивниот пат и да го наследам тој бизнес, но мене никогаш не ми беше опција. Така да некако вака ако пробам да се навратам наназад за некои одлуки што ги донесов, мислам дека ова беше единствената логична опција која што ми правеше кејф од првиот ден. Баш ми е драго. Многу ми е мило што ви имавме заедно во комбинација, затоа што носите различни искуства, а целта е иста да се завршиме на место каде што ќе сме посреќни и позадоволни и во однос на тоа што го работиме и во однос можеби на начинот на кој што функционираме со финансиите. Се гледаме повторно.